Под слоганот «Волонтирите градат стабилни заедници», вчера вечер се организираше и се одржа конференцијата за волонтерство на Црвениот крст на Република Македонија, со којшто се одбележа денешниот 5 декември, којшто е светски ден на волонтерството и волонтерите. Низ целиот свет постојат голем број на волонтери кои што работат доброволно, се со цел да делуваат во корист на другите лица и на сите оние дадени ситуации и потреби каде што мора да се делува, треба да се делува и да се даде поддршката и помошта, се тоа секако на волонтерска основа. Македонија секогаш се покажува како земја каде што има навистина голем број на волонтери кои што сакаат да делуваат доброволно и да дадат својата поддршка и помош онаму каде што е најпотребно. Сведоци сме биле низ минатото на голем број на катастрофи и потреби каде што имало навистина голема потреба од волонтери. Верувам дека во Црвениот крст на Република Македонија се задоволни од бројката со која што делуваат и која што секако е навистина за поздрав, а сепак волонтерите се една значајна нишка во секое општество, така и во нашето, и поради тоа ние им го честитаме денешниот ден, 5 декември, светскиот ден на волонтерството и волонтерите, на сите оние кои што несебично даваат својата поддршка и помош онаму каде што е најпотребно. Во рамки на денешното издание на Македонија денес разговараме токму и посветуваме внимание на овој значаен ден за волонтерите. Низ разговор секако со нашата драга Александра Волкановска, дел од Црвениот крст. Добро утро и добро дојдовте и нека ви со среќа во овој ден на кој што се одбележува во светски рамки. Добро утро или добар ден и за вас и за гледачите на телевизијата. Наистина ми е драго што токму на овој ден сум тука во вашето студио, гостин, бидејќи наистина овој вовет што го дадовте зборува за едно движење кое што и тоа како сериозно работи со волонтерите и волонтерите се дел од сите овие програмски активности, бидејќи тие, како што велиме, се столбот на организацијата. Така што започнете наистина честитки до сите наши волонтери кои што се тука до нас, рамо до рамо, со сите оние предизвици кои ги носат и новото време и промените, и сите оние елементарни непогоди што ги споменавте, меѓутоа и во мирнодопските услови, кои наистина се потребни програми кои што значат развој на заедницата, поддршка на заедницата, меѓутоа и оние нови иновативни нешта кои што ветуваат многу за понатаму. Да, ние ги гледаме волонтерите секогаш кога има некои дадени моменти каде тие треба да делуваат, како што кажавме, природни катастрофи кои што се случуваат, но и мирнодопски моменти каде што тие треба да дадат својата помош, но верувам дека многумина од нас не така често се прашуваат што е тоа што ги потикнува да работат доброволно и да во даден момент ги откажат сите свои приватни обврски, сите свои ангажмани кои што ги имат и да се посветат кон помошта на местата и лицата каде што се навистина потребни. Така, значи, побудите се секако различни, меѓутоа она што е генерална како црта, како заедничка нишка за сите волонтери, дека сите тие сакаат да одваат дел од своето слободно време и дел од тоа своето слободно време да го посветат токму на заедницата во која што ја живеат и конкретно да дадат некако вид на помош и поддршка. Сега се зависи од возрастот на волонтерите, тоа колку тие може да го одвојат слободното време, што значи дали се ученици, дали се вработени, дали се лица во трето доба, што доаѓаме дека всушност волонтерството и не познава некаква граница кога зборуваме за старосната структура на волонтерите, туку едноставно луѓето треба да почувствуваат желба дека сака да направат нешто по-добро за себе си пред се. Волонтирајќи, оно што го споделуваат со нас, дека пред се тие се менуваат самите себе, затоа што добивате на поинаква перспектива за обштеството во кое што живеат. Значи, кога директно ке се вклучите во волонтерската работа, во помош заедницата и се тоа на што значи, нели, она директно вклучување во истата, вие веќе не сте истата личност, односно, веќе директно се соочувате со проблемите, директно се наоѓаат на начини, механизми за поддршка, за помош и решавање на проблемите, и веќе луѓето кои што го поминале тој волонтерски пат, вела тоа еден вирус кој што кога еднаш ќе влезе во организмот, понатаму постојано останува живе и живе. И се шири, што е најважно. Така, што значи дека тоа не е лошо, иако, нели, обично асоциацијата е таква, меѓутоа зборуваме за нешто што едноставно кога ќе се опипа тој пулс дека навистина нешто добро правам и за себе и за другите, едноставно има потреба да се проложи и понатаму. Зборуваме за едно општество, за една заедница каде што навистина и да е најдоброто организирано општество или заедница, сепак има нешто кое што секако треба да се корегира, да се помогне, да се поддржат, меѓутоа и во нашата заедница секако дека постојат уште многу такви нешта. Затоа и волонтерите се вклучени во број како што сакаме, како што треба да бидеме, значи зборуваме за
Република Македонија, каде што имаме околу 10.500 членови и околу 7.500 волонтери, активни волонтери, секако и повеќе оние што се вклучуваат ад хок или пак на одредени активности каде што се поповик на Црвен крст, каде што всушност заедницата ги бара нив и тие и се потребни на заедницата. Тие и враќаат со волонтерските активности, затоа што нивното време е навистина бесценото, нивното вложување е бесценото, меѓутоа од друга страна, она што го прават, исто така верувам дека од корисниците крајни е навистина вреднувано, валоризирано, а секако и од страна на Црвен крст како организација која што го организира волонтерството на територија на Република Македонија, секако во овој сегмент за кој што зборуваме. Да, навистина убава бројка на активни волонтери кои што делуваат, веруваме дека со тек на времето и ќе се зголемува и нема да изгубат младите таа желба да волонтираат и да бидат дел од Црвениот крст. Паметиме навистина и многу убави времења и се уште ги имаме тиете како дел од Црвениот крст, можам да кажам, навистина тоа биле убави моменти кога сме можеле како деца, како млади, како ученици, како студенти да делуваме на дадени настани, дадени акции, верувам дека се уште тој дух постои кај учениците. Секако, значи ни на едно век да поголемата слика чисто за гледачите. Значи во 191 национално друштво колку што постои во целиот свет, друштво на Црвен крст и Црвена полумесечина, активно дејствуваат 17 милиони волонтери. Значи тоа најнапред почнувајќи од тоа чувство на припадност дека се дел од една таква сплотена заедница каде што не си сам, туку има плејада на волонтери без разлика на возраста, млади, средновечни, возрастни, така натаму кои што се тука дел од тоа движење, навистина на волонтерите им дава едно посебно уникатно чувство. Ние говориме дека Црвениот крст на Република Македонија па и Црвениот крст воопшто е најмасовната волонтерска организација. Тоа зборува дека навистина се важни, дека навистина нивните активности многу донесуваат за добробит на заедниците во кои што живееме, а секако дека возраста не е секогаш пресудна. Ги споменавте младите, тие навистина се можеби најактивната структура во редовите на волонтери во редовите на Црвениот крст. Меѓутоа тоа значи дека почнуваат од најмлада возраст со оние превентивни активности, натпреварите по прва помош, едукација и така натаму. И секако преку тие програми за регрутација на млади волонтери, како што е програмата Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности каде што изработуваат мали проекти за добробит на заедницата, помагаат директно, се соочуваат со проблемите, меѓутоа, верувате, голем процент од нив остануваат во Црвениот крст. Значи, најнапред преку формата Клуб на млади, каде што навистина членуваат млади, кои што се ентузијасти, кои што креираат нови нешта, кои што реално ги согледуваат и тие самите потребите на нивното обкружување, меѓутоа и во многу други форми кои што постојат во Тимот за одговор при катастрофи, да речеме, во патролната социјална работа, не знам, во пунктот за бездомници, тие се дели од програмите за мигранти, односно справување со мигрантската криза, со обуките кои што ги реализираме, широка е плејадата на активности кои што ги нуди Црвениот крст и кои што, навистина, секој што почнал, може би си го пронашол своето место. А кога сме веќе кој не е повозрастните, оно што е интересно е дека навистина трендот да се зголемува, односно да се покачува границата на волонтериот по возрастни години, што би рекла веќе лицата во трето доба, тоа исто така еден интересен не феномен, туку придонес на организацијата, затоа што од кога ги отворивме дневните центри за лица со од трета доба, навистина старите лица доаѓаа најнапред како корисници. Тие го поминуваат своето слободно време тука, или оние редовни активности, мерење на крв, крвен притисок, шекер и така натаму, потоа забавните активности, прошетките, едукативните, чиконг, вижбите. Меѓутоа, со текот на време, самите лица во трето доба, бидејќи имаат енергија и искуство, и она што сакаат да го предадат на помладите генерации тука во нив, тие самите станаа волонтери. Значи, тие изноѓаат механизми да се активираат во заедницата, да помогнат, дали на тие што се, да речам, во понеповолна состојба од нив, а се исто лица во трето доба, или пак некоја различна целна група на која што исто така директно помагаат. Секој може да биде корисен во општеството на свој начин и секој може на свој начин да делува и да помогне некому, па ете, волонтерите тоа најдобро го знаат, дека давајќи дел од себе да направат некој друг среќен, самите себе се прават уште посреќни да бидат. Веројатно тоа е еден порив кој што ги движи и ги тера да одат напред. Вие рековте дека вчера се одржа
во конференцијата за волонтерството под слоганот «Волонтирите градат стабилни заедници». Беше тоа една убава вечер, убаво одбележување, секако се со цел да се посвети внимание на денешниот ден. Па, што е она што најчесто го споделуваат волонтерите? Што беше тоа што вчера како заклучок може би го донесовте на конференцијата? Вчерашната конференција навистина беше на интересно искуство и за нас самите во Црвениот крст, затоа што беше замислена како едно дружење, видување, отворање на нашата организација кон другите организации и обратниот процес. Значи, тоа не беше конференција на која што само панелистите од Црвениот крст ги излагаа своите тези или знања или пак искуства споделени од другите волонтери или од теренската работа, туку беше панел дискусија на која што имавме повеќе учесници. Така, например, во првиот панел започнавме со генералниот секретар на Црвениот крст на Република Македонија, кој што нели го даде видувањето за волонтерството и глобалната слика за волонтирање во Црвен крст на Република Македонија. А со него панелисти беа Министерката за труд и социјална политика, Мила Царовска и представникот од Европската канцеларија во Република Македонија, каде што исто така тие го дадоа во обсегот на нивната работа, делот, односно импутот, што значи волонтирањето, колку е поддржано волонтирањето на националното ниво, меѓуто и во контекст на Европа, каде што се следат оние редовни, односно тековни трендови за волонтирање и промоција на волонтерството. Наредните два панели, односно веќе вториот дел од конференцијата беше замислен како презентации, споделување на искуства. Имавме тука споделување на многу интересни искуства на невладени организации кои што работат на волонтерство, како што се МОВ, како што се Националниот совет за волонтери, исто така од Црвениот крст имаше едно споделување. И навистина многу интересни сегменти беа опфатени, колку е важно да сме сплотени, да го промовираме тој принцип, да работиме на тие заеднички интереси кои што не тангираат сите нас. Третиот панел беше посвета на повеќе сегменти, меѓу кои што корпоративниот сектор и промоцијата на волонтерството во рамките на корпоративниот сектор. Тука ни беше гостен панелист господин Живко Мукоетов, кој што е генерален менеджер и директор на Алкалоид Скопје. Потоа имавме универзитетски професори од сферата на безбедноста и подготвеноста во случај на катастрофи од универзитетот во Скопје, односно Битолскиот факултет за безбедност. И имавме гештелт терапевт, односно од Сојузот на психолози, Комората за психолози, каде што го даде оној другиот аспект, да, колку е важно да се волонтира. И многу интересно споделување од Институтот за социолошки истражувања од Скопје, каде што всушност имаше една многу интересна презентација во однос на нивно истражување кои волонтираат, зошто волонтираат, како младите волонтираат и како всушност треба да се потекнат. За окружувањето на настанот беше доделување на награди и признанија за најуспешни волонтери или пак програми кои што дале најголем придонес во работењето, еве да речем, на Црвениот крст. Навистина сум задоволство ми е да споделам дека тоа беа луѓе кои што се од различна возраст, од различен сегмент во работењето на Црвениот крст. Значи, Јане и Марија кои што еве по име ги споменувам, кои што доаѓаат од Црвениот крст Карпаш, кои што го водат проектот Хуманко за подршка социализација на деца и млади со посебни потреби, ентузијасти кои што работат сами, кои што навистина ги туркаат нештата за да живеат. Потоа Стојче и Емилија Тоциновски, ликовни уметници кои што секој четврток доаѓаат во нашиот дневен центар за стари лица и тука држат часови за сликарство. Тие се академски сликари, така да ги потекнуваат стари лица да сликаат, да креираат нешто позитивно. Потоа ПХВ колегиумот кој што имплементира програмата Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности кој што дава еден таков придонес сериозен во развојот на националното друштво и регрутација на млади. Нашата колечка Александра Ристовски, која што исто така дава придонес во волонтерските активности на Црвениот крст преку програмата. И господинот Живко Мукаетов, кој што навистина исто така како прв човек на Алкалоид ги потикнува волонтерските програми и дел од нив се насочени кон поддршка на Црвениот крст. Навистина убав начин го одбележавте 5 декември на светскиот ден на волонтерството и волонтерите. Дадовте навистина значење на сето тоа што тие го работат и го прават, не себично секако давајќи дел од себе за целото општество, како што кажавте, навистина еден цврст столб на нашата општество и нашата заедница.
седница, верувам дека ќе ги потикнете и понатаму што повеќе да работат, да се зголемува оваа бројка и да се делува на вистина онаму каде што е најпотребно, да се биде волонтер, значи пред се да се биде хуман, да се има многу љубов кон останатите луѓе која што ќе се сподели и која што несебично ќе се дели во сите моменти во процесот на живење и создавање и во тешки моменти, но и во моменти кога навистина едноставно сакате само некому да му дадете љубов и несебично да пренесете дел од своето знаење, како сите овие кои што ги споменавте во текот на разговорот и многу други кои што делуваат низ целата наша република. И кога зборуваме за волонтерството, често нагласуваме дека волонтерството не треба да се свати како нешто мора и треба. Едноставно секој треба да го почувствува како дел од своето секојдневие, затоа реков волонтерството не значи 24 часа, 7 дена да сте на располагање некому или нешто, туку не, слободното време да се искористи на еден убав организиран начин каде што давајќи дел од истото, правиш добробит за другите во твојата заедница. Да, Александра, јас ви благодарам што ова утро бевте заедно со нас. Уште еднаш го честитам денот на волонтерите на Македонија на целиот свет, им посакувам успешна работа и понатаму секогаш многу љубов и желба да се биде таму каде што е најпотребно. Сигурна сум дека ќе имаме уште многу моменти, а некогаш ете поканувам и дел од волонтерите да во нашата емисија ја споделат својата приказна, својот порив зашто тие тоа го работат и го прават, секако кој е нивниот мотив, се со цел да мотивираме и останати да се приклучат кон волонтерите во Македонија. Секако благодарам за поканата и уште еднаш честитки до сите волонтери. Драги гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое што го следевте овој утрински разговор. Верувам дека дел од вас, барем дел во животот, биле волонтери или дел од некое волонтерско здружение, доколку сега чувствувате потреба дека сакате на некој начин убаво да го поминете своето слободно време, ете една идеја како можете вие да се чувствувате поубаво, посрекно и поисполнато. Волонтерството секогаш знае да ја разбуди она убава страна, хумана во нас, секако да направи да се чувствуваме срекни поради тоа што од нас сме дале дел да некому направиме да му биде удобно во живеењето. Црвениот крст е отворен за сите оние кои што сакаат да бидат дел од нивната волонтерска служба, затоа доколку имате слободно време и не знаете како да го искористите, ова е навистина убав начин за сите вас.